Освен нов државен јавен обвинител, Македонија ќе добие и нов закон за јавно обвинителство, кој денеска се очекува да помине на владина седница, информираат од Министерството за правда. За него добиено е позитивно мислење од Венецијанската комисија, а се предвидува зајакнување на критериумите за избор, оценување дисциплинска одговорност и разрешување на јавните обвинители. Работата на јавните обвинители ќе се оценува на 3, наместо како досега на 4 години, а оној кој ќе добие негативна оценка ќе поднадлежи и на вонредно оценување во рок од една година. Ако и тогаш добие негативна оценка, ќе биде разрешен. Измени како што брифираа од Правда има и во постапката за избор на републичкиот обвинител. Сите кои ќе конкурираат за оваа функција ќе треба да објават своја програма за работа, а јавни треба да бидат и мислењата за кандидатите кои ги дава Советот на јавни обвинители. Огласот за нов јавен обвинител вчера помина на собраниска седница, но сѐ уште не е објавен во Службен весник, за да започне да тече и рокот од 15 дена за поднесување кандидатури. Во меѓувреме, како што брифираа од Правда, испратен е и допис до собранието, во кој се бара од сите парламентарни партии и независни пратенички групи да номинираат по два члена во работната група која ќе работи на измените во изборниот законик. Очекуваат работното тело да профункционира кон средината на јануари, а сите партии и независни пратеници да дадат свои предлози. Клучните измени ќе се однесуваат на препораките од ОПСЕ ОДИХР, а дали во него ќе се најдат и барањата за една изборна единица и промената на начинот на финансирање на изборните кампањи, од Правда велат дека ќе зависи од предлозите на партиите.